Не е битно што мисли и што сака народот, туку што мисли и што сака премиерот. Димитар Ковачевски, кој патем не беше избран на избори, вели дека на него било да носи тешки одлуки и да ги внесе бугарите во уставот. А ако во минатото се слушал гласот на народот, Македонија денеска ќе била без рамковен договор и надвор од НАТО, вели тој. Во 2001 година, ние уште ке немавме Охридски рамковен договор. Ако ги погледнете анкетите, приносењето на договорот од Преспа, ние уште немаше да бидеме членка на НАТО. Ако ги погледнете анкетите, при прифаќањето од страна на Собранијето, на заклучоците за европскиот предлог и отпочнување на преговорите и скрининг процесот, па ние уште ке немавме отпочнато скрининг процес. Исто и сега. Лидерството е да донесете одлука за еднината на сегашните и на идните генерации, а не да се криете зад народот. За разлика од Ковачевски, Мицкоски во повеќе наврати потенцираше дека власта е кај народот и дека граѓаните треба да одлучат. Лидерот на опозицијата порачува дека овој парламентарен состав нема мандат да го минува највисокиот правен акт, па според него предвремени избори се единствено решение како да се испочитува волјата на народот и како што вели Македонија да се спаси од криминалното владеење на двоецот ДУИ СДСМ. Се бориме, инсистираме да бидат што е можно побрегу, дури еве им дадовме можност на владата на ДУИ поддржана од СДСМ, еве и без техничка влада, еве и без 100 дена, колку што е доволно според Државната изборна комисија за да се подготват избори, велат дека треба меѓу 50 и 55 дена, еве 60 дена, 2 месеца од денеска да го распуштиме парламентот без техничка влада, да го смениме законот ако треба, све што е потребно само да ги спасиме граѓаните и државата од оваа влада на ДУИ поддржана од СДСМ и додиме на избори. Додека Ковачевски и Мицкоски кршат копија на тема избори, власта уште еднаш порача дека очекува опозицијата да се вклучи во процесот за уставните измени. Ковачевски најаве дека во 7 период ќе биде формирана работна група координирана од Министерството за правда за подготвување на амандмани, пошто треба да следи широка јавна расправа. Освен бугарите, власта најавува внесување и на други заедници со измените кои престојат.